Искажувајќи ја длабоката и должна почит кон Синиша Стоилов и неговиот докажан патриотизам и високо оценетиот војнички потенцијал во служба на одбрана на Република Македонија, беше изработена и на свеченоста откриена биста со ликот на Синиша Стоилов. Цвеќе положија представници од локалната самоуправа на општина Зрновци, од армијата на Република Македонија, од вработените учениците во училиштето, како и неговите најблиски. Се поклоније на бистата на Синиша Стоилов, на неговата жртва и подвиг. Се подсетија на неговиот идеал, храброст и љубов кон татковината. Големите дела заслужуваат да бидат почетувани, беше речено на свеченоста. Се подсетија на ужасите од конфликтот во 2001-та, кога на 10 јуни кај село Слупчане Кумановско, капетан Синиша Стоилов, бранејќи ја својата татковина, беше убиен од страна на албанските терористи. Тој го положи највредното што го има, својот живот, и затоа сите му возвраќаат со подсетување и почетување на неговиот пример. Во негова чест, денес во училиштето, свечено беше поставена и бистата на Синиша Стоилов, која во секој момент ќе не подсетува на неговиот храбар дух и патриотизам. Тој го даде својот живот за нас, за нашата татковина. Ние му ветуваме вечен спомен и почит. Најблиските на Синиша Стоилов, кои беа присутни на одбележувањето на денот, неговата мајка, сопруга и децата, тешко се навикнале без него, но се горди на својот херој. Не можат да се искажат зборовите за такво нешто. Значи, многу е тешко 13 години без Синиша Стоилов, без сопругот, без таткото, без синот, но сепак многу значи оваа чест, патрониот празник од страна на населението на општина Зрновци. Голема благодарност, посебно за изработката на бистата. Овој ден е посебен, значи 13, за некого може би е лош датум, за нас од една страна лош, ама ова е голема чест и голем спомен што ќе остане вечно во историјата на нашиот најмил и сопруг и син и татко Синиша Стоилов. Бистата на Синиша Стоилов ја изработи професор Далибор Николовски од Скопје, кој гарантира за квалитетната изработка на истата. За два месеци тоа е долга процедура, глина, гипс, глина, силикон, па гипс, а финишот е изработен од полиестер, полимер. Нема да се оштети без физички ударања, чукања. Па имам уделчево, малина попиванова укочање, исто моја. Малина Попиванова е у бел цемент. За одбележување на патрониот празник на училиштето, учениците ги почестија присутните со интересна културна програма и богата кореографија.